се уште отворен. Истражуваме и понатаму. До сега случајот рекет однесе во шутка три лица. Ако се верува на зборовите на обвинителката Вилма Русковска, бројот на осомничени би требало да се зголеми во наредниот период. Ваквата најава на шефицата на обвинителството за гонење организиран криминал и корупција отвори многу прашалници во врска со новите осомничени. За разлика од Русковска, која најави продолжување на истрагата, без да исклучи категории на лица, нејзиниот шеф тврди дека политичари не биле вклучени во овој случај. Сакам да истакнам дека досега обезбедените докази потврдуваат дека се работи исклучиво за кривично правен настан и затоа случајот не треба да се политизира или пак да се поврзува со учество и на лица од други држави. Нагласувам дека нема ниту една индиција дека незаконски прибавените средства завршиле кај домашни или странски политичари. Русковска не беше децидна, но во јавноста постојат сомнежи дека истрагата може да доведе и до политичари, функционери, бизнисмени и партиски раководители. Поврзаност има меѓу сега веќе засегнатите во рекет. Највидлива е она меѓу Боки 13 и шефицата на СЈО, чиј син Лазар Јанев е маркетинг директор во 1 ТВ. Управата за јавни приходи најави дека стартуваат со чешлање на сите субјекти кои се поврзани со Јовановски. Официјален собственик на телевизијата е таткото на Боки 13, Миле Јовановски. Од УЈП најавија проверка на финансиските трансакции и на невладината меѓународен сојуз, преку која Јовановски се поврзува со лица од власта. Член на управниот одбор е заменик градоначалникот на Скопје Енвер Малити, како и Владо Богоев, таткото на првиот човек на Карпош, Стефан Богоев, чија општина пак има договор за соработка со невладината на Боки 13. Меѓународниот сојуз договор за соработка има потпишан и со општината Битола, со која раководи Наташа Петровска, и 20 градоначалници за случајот рекет веќе дадоа исказ како сведоци во обвинителството, а парав за соработка со невладината на Јовановски има и Куманово, чиј шеф е Максим Димитриевски. Покрај договорите, меѓународен сојуз добиваше поддршка од власта, а портпаролот на СДСМ Костадин Костадинов беше и дел од Вашкото собрание, додека пак титулата почесен председател ја доби претеничката Фросина Ременски, која ја повика власта на соработка. Дел од реализацијата на проектите зависи и од предусловите кои што ќе ги овозможи, ќе ги овозможат државните институции, и јас се радувам на фактот дека на отвореноста на државните институции и локалните власти за соработка. Најмалку во јавноста познати детали има за Зоран Милевски, познат како Зоки Кичаец. За него е познато дека почнал како шанкер и вратар, за подоцна да стане собственик на еден реномиран ресторан во Скопје. За него единствено се знае дека заедно со Јовановски изнудувал пари, како и дека во минатото имал средба со премиерот Зоран Заев, на која разговарале за инвестиција во рудник. Колку средби сум имал со второ винетиот во случајот рекет? Јас кажав за последната средба, јас сум имал средба со човек со македонско потекло, не знам дали е државјанин на Македонија, зборува македонски, инвеститор, представник на компанији во рудници, во Кривопаланичкиот крај, беше со неколку бизнисмени од државата, меѓу кои што беше и второ винетиот. Со оглед на тоа што најголем дел од експертската јавност е убедена дека ваков висок вид на криминал во кој се изнудувани милиони евра не е можел да се случи без логистичка и политичка поддршка од највисоките кругови на власта на државно и локално ниво, останува да видиме на кого се ќе се прошири истрагата која најави Русковска и каква завршница ќе има случајот рекет.